Дали погребалните предпријатија сами на своја рака им препорачувале на семејствата на починатите од ковид да ги погребуваат во лимени ковчези за да им наплатат повеќе пари? Зошто владата дури после 9 месеци од почетокот на епидемијата појаснува дека таков протокол не постои? Одправната служба на погребалниот сервис Бутел се правдаат и се повикуваат на Законот за заштита на населението од заразни болести. Но според овој закон, условите и начинот на закопување, ископување и пренос на телото на умрено лице од заразна болест ги пропишува министерот. А од Министерството за здравство тврдат дека тие никогаш не донеле протокол дека починатите од ковид треба да се погребуваат во лимени ковчези. Погребот не е организиран од болницата каде починал пациентот, ниту од Министерството за здравство, туку од семејството на починатиот кој ја одбира од погребалната компанија. Од почетокот на пандемијата, ниту Министерството за здравство, ниту Комисијата за заразни болести не донеле протокол дека починати со COVID-19 треба да се погребуваат во лимен ковчег. Од одговорност се изема и здравствениот инспекторат. Директорката Бухова вели дека не е нивна надлежност да истражуваат зошто е постапувано така и дали има злоупотреба од страна на погребалните сервиси. Протоколот кој е одавна, односно од секогаш е ист, никогаш не било наведено дека починатите од SARS-CoV-2 мора да бидат погребувани во лимен сандак. Меѓутоа, по ова, Државниот здравствен и санитарен инспекторат нема ингеренции да постапува. По законот за погребални услуги, кој е во ингеренции на Министерството за транспорт и врски, постапуваат други институции. До сега за скапите погреби на починатите од ковид имаше многу поплаки реакции од нивните семејства на кои им се наплаќаа речиси двојно повисоки цени за погребалните услуги. Изминатиот период на социјалните мрежи имаше дури и апели за собирање на средства за да можат граѓаните да платат за погреб. Од владата дури пред два дена заклучиле дека операторите за погребални услуги се должни да го применуваат соодветниот наменски протокол за починати од ковид, во кој велат не е правно нормирано дека погребот се врши во затворен и залемен лимен сандак, ниту пак тоа го има во правилникот за условите и начинот за закопување, ископување и пренос на умрено лице. Но ниту од владата, ниту од Министерството за здравство нема одговор зошто семејствата кои имаа смртни случаи се изложуваа на толкави трошоци и зошто дури сега заклучија и ја информираат јавноста дека ваков протокол воопшто и не постоел.